Денешната пресконференција би сакал да ја посветам на пропаднатиот обид за промени на изборниот законник, нешто на што вложивме многу труд и енергија во еден подолг временски период. Во изминатиот период се воздржувавме од споделување на ставовите на ВМРО-ДПМН затоа што го почитувавме джентлменскиот договор кој што постоеше помеѓу политичките партии во рамки на собранието, за тоа да не се изнесуваат детали во јавноста додека траат разговорите. Но имајќи предвид дека многу детали беа изнесени во јавноста и ВМРО-ДПМН беше практично единствената политичка партија која што го испочитува овој даден збор, би сакале да ги презентираме и нашите позиции. Сметаме дека е исклучително проблематично тоа што локалните избори во октомври оваа година ќе бидат први избори кои што ќе се спроведат во Македонија без притоа да бидат направени измени на изборниот законник со консензус помеѓу сите политички партии согласно препораките на ОПСЕ и на ОДИХР. Тоа е штетно за македонската демократија и го доведува под прашање кредибилитетот на изборниот процес, како и неговата легалност и легитимитет. ВМРО-ДПМН во разговорите имаше две суштински барања. Тие барања беа да се применат дословно препораките на ОПСЕ и на ОДИХР, за кои што подоцна ќе имам подетално, со цел гаранција на фер и демократски избори, и второ, избор на градоначалник во еден круг, односно изборот на градоначалници да се стави во иста линија со изборот на советници во еден круг, затоа што главните манипулации, притисоци и недемократски средства се случуваат помеѓу двата круга. За жал, второто барање за избор на градоначалници во еден круг беше одбиено од власта, а првото барање за примена на препораките на ОПСЕ и на ОДИХР не се случи под разни изговори на владеачките партии. Доколку се изменеше изборниот законник согласно препораките на ОПСЕ и на ОДИХР, ќе се постигнеа многу цели. Пред се ќе се зголемеше отчетноста, транспарентноста и контролата на државните ресурси со новите препораки, каде што комплетно ќе требаше Државната комисија за спречување корупција да е информирана за целокупното користење на државни ресурси. Понатака по препорака на ОПСЕ се даеше право на граѓаните кои со судска одлука имаат одземена деловна способност, доколку имаат услови да гласаат, односно да изразат својата волја. Се прецизира и доуредува користењето на символите на политичките партии на гласачкото ливче со цел да нема манипулации. По препорака на ОПСЕ ќе се утврдеше и унифицираше начинот, постапката и бројот на потребни потписи за собирање и предлагање на независни кандидатски листи, нешто за што настана голема дебата во јавноста. Понатака ќе се овозможеше сите партии или подносители на независни листи да може да ги повлечат листите во рок од 48 часа, а некако досега да не може да го направат тоа. По препорака на ОПСЕ се редефинира, појаснува и прецизира изборната кампања, со што се овозможува подобро следење од страна на надлежните институции на евентуално предвремено почнување на изборна кампања и прекршување на правилата на истата. Се појаснува начинот на распределба на времето за рекламирање на политичките партии и кандидатите. Се доредуваат роковите, содржината и постапката за доставување на финансиските извештаи на партиите до надлежните институции за контрола на истите, како што се Државниот завод за ревизија, Државната комисија за спречување корупција и Агенцијата за медиумски услуги. Ќе се овозможеше на гласачите чија важност на документот за лична идентификација истекла до моментот на распишување на избори, да може да го остварат гласачкото право, нешто со што сега како проблем се соочуваат 30.000 граѓани заради неспособноста на власта да издаде лични карти и пасоши. За прв пат ќе се овозможеше запишување на гласа во избирачки список по усвоен приговор за заштита на лично избирачко право, а исто така ќе се усогласеа и роковите со Државната изборна комисија и постапувањето на управниот суд. Сето ова се препораки на ОПСЕ и на ОДИХР, кои што власта не смогна сили во Македонското собрание да бидат усвоени. Од друга страна, она што ВМРО-ДПМН во зрак на добра волја, но и за да се постигне консензус, беше спремна да го прифати. Прво беше примена на така наречени отворени листи за избор на советници.
Во моментот кога ВМРО-ДПМН се согласи да има избор на советници со отворени листи, помалите коалициони партнери на СДСМ, пред се тука мислам на политичките партии ЛДП, ДОМ, Демократски сојуз и останатите, се спротиставија на ова барање, иако тоа беше нивно барање. Значи тоа што самите го бараја, откако ВМРО-ДПМН го прифати, после тоа се спротиставија, односно јасно кажаа дека не се за отворени листи, со што во јавност се расчистува дилемата кој е за, а кој е против отворени листи. ВМРО-ДПМН е за отворени листи на локалните избори. Понатака, требаше да се доуреди начинот на собирање на потписи за независни кандидати за градоначалници и советнички листи, при што требаше да се следат препораките на ОПСЕ и на ОДИХР, и ВМРО-ДПМН е за следење на препораките на ОПСЕ и на ОДИХР, кои што велат до 1% од скупниот број на запишани избирачи. И трето, исто така исклучително значајно, за прв пат требаше да се направи регулација на финансирањето на спонзорираните објави на социјалните медиуми и социјалните платформи. Нешто што е стандард во западноевропските држави, започна како пракса од претходните претседателски избори во Соединетите Американски држави, а се применува во сите развиени западноевропски демократии. Затоа што мора да се знае од кои средства се плаќаат спонзорираните објави на социјалните медиуми, во која вредност се тие спонзорирани објави, колку вкупно пари се трошат, за истите да се поднесе извор на финансирање до Државниот завод за ревизија и Државната комисија за спречување на корупција и останатите надлежни органи, како и да се декларираат во финансиските извештаи на политичките партии. Ова е причината зошто политичката партија Левица го блокираше носењето на измените на изборниот законник, а владеачките партии, начело со СДСМ и помалите коалициони партнери, ја вклучувам тука и ДУИ, не направија ништо изборниот законник да помине. Па јавно прашуваме кој и зошто се плаши од тоа да јасно се знае кој плаќа за спонзорираните објави на социјалните медиуми, колку пари се трошат, од каде доаѓаат тие пари, дали доаѓаат од Македонија или од странство. Ако доаѓаат од странство, тоа е казниво дело, затоа што по македонските закони не смее да има финансирање на кампања од странски извори. Понатака за истото да се поднесат извештаи во надлежните институции, значи кој се плаши од тоа да се знае колку пари се трошат на социјалните медиуми и од каде тие пари доаѓаат. Ова е причината, сето заедно кое што го споменав, зошто не се донесе изборниот законник во Македонското собрание, иако постоеше добра волја од ВМРО-ДПМН како опозициона најголема политичка партија, се направија многу обиди и во тек на месец јуни, и во тек на месец јули, а бевме спремни тоа да го направиме и во август, но за жал од владеачките партии такво расположение немаше. Благодарам, повелете ако има прашање. Едно прашање пристигна телевизија Тома. Дали се размислува за одлагање на пописот со оглед на зголемениот број заразени со ковид и немањето доволен број на попишувачи кои што не се пријавени? Во однос на ова прашање, мислам дека на дело го гледаме фијаското на власта во однос на справувањето со корона кризата. Кога ВМРО-ДПМН апелираше некаде во месеците декември, јануари и февруари да се набават вакцини со цел да се имунизира населението, власта, преку документи кои што ги видовме и во медиумите, трчаше по провизии. Тие провизии значеше Македонија да не добие навреме вакцини и да се случи еден голем бран во текот на пролетта, кој што чинеше илјадници со човечки животи и стотици илјади заболени во Македонија, кои што се уште ги чувствуваат последиците. Времето не се искористи ни во текот на летото за да се имунизира населението и сега се оди со едни насилни мерки, кои што ги гледаме, кои што се репресивни мерки, а не доброволни мерки, што покажува едно тотално фијаско во справување со коронавирусот и со целата оваа пандемија, и затоа најголемата одговорност по однос на ова прашање е токму кај власта.